Во периодот на акумулацијата на вода во хидросистемот Стрежево, односно од 1 октомври минатата година па се до 1 јуни годинава, поради актуелните временски прилики и сушната година без снег, моментно езерото располага со 65,5 милиони кубни литри вода, што е за 40 милиони помалку во однос на истиот период од минатата година. Сепак, и со оваа количина може да се задоволат потребите на корисниците на водовоакумулацијата, но со планско и економично трошење. За таа цел решивме од периодот од 21 мај до 10 јуни да склучиме договори со сите земјоделци кои се заинтересирани да користат услуга, односно вода за наводнување на нашиот систем. После 10 јуни нема да склучуваме договори и ова е еден апел до земјоделците, сите оние што сакаат да наводнуваат површини користејќи вода од нашиот систем, тоа да го направат до 10 јуни, со тоа што треба да пријават површина и култура. Оваа година, заради ситуацијата со водата, што ја немаме доволно, нели, планираме неколкукратно изголемени контролите на терен. Значи, сите оние земјоделци кои ќе се затекнат дека користат вода нелегално од нашиот систем ќе бидат најстрого казнети. После 10 јуни, планот ни е заедно со Министерството за земјоделие и Агенцијата за развој на земјоделие, користејќи ги нивните стручни совети од агрономите во институциите, да видиме во кои периоди и за кои култури колкава количина на вода треба да обезбедиме. Се надеваме дека за сите оние што ќе се пријават ќе имаме доволно количина на вода. Системот е проектиран во периодот од мај до јуни континуирано да се полни со вода од топењето на снегот, но годинава, со оглед на слабите врнежи од снег, за последното полнење на езерото придонесоа обилните врнежи од дожд. Значи, процентот на наполнетост на акумулацијата е негде 56%, согласно овој периодот законски кога имаме можност да собираме водата и таа вода, како што кажавме, доколку не се користи економично, нема да биде доволна. Земајќи предвид дека нивото на езерото, односно акумулацијата во почетокот на годината беше негде околу 40 милиони, под 40 милиони, можете да претпоставите дека 26-7 милиони дојде, меѓутоа тоа не е доволно за да ја поминеме сезоната комотно. Пред оваа година имавме три исклучително поволни хидролошки години. Оваа година е, значи, екстремно сушна во тој дел, исклучувајќи ги овие пролетните дождови. Резервен план нема освен економично користење. Акумулацијата Стрежево нема друг начин на полнење освен од сливното подрачје на Пелистер, со врнежи од дожд и ова што рековме, како што е проектиран системот со топењето на снегот. Од јавното претпријатие Стрежево потенцираат дека сите заинтересирани земјоделци на многу едноставен начин може да ги склучат договорите за наводнување на нивните имоти, секој работен ден до 19 часот до наведениот датум, односно до 10 јуни.